Španija преку нашиот шампион Иџе. Повеќе околу автомобилизмот ќе се само да започнеме би сакала сега да го поканам. Деца, 9 лица на возилот до 4 години. Јас сум еден автомобилист, шампион на Европа двократен, меѓутоа она што го правам возењето фактички брзината ја докажувам таму каде што треба на патеките. Мислам дека непотребно е на нашите улици каде што е сообраќајот да ги загрозуваме, пред се ние да се загрозуваме, воедно и другите учесници во сообраќајот. Целта ни е едукативна програма, да им објасниме на луѓе на децата спортските вредности на младите луѓе, основното фер плеот во спортот, да го почутуваат, тимската работа воедно. Се надевам дека ќе вродиме со плод. Нашата цел и мисија е една сообраќајка помалце. Сме успеале во она што го приготвуваме како план.